Поддршката подразбира финансиска, секако, поддршка, сѐ со цел да се овозможи бесплатна правна помош на граѓаните. Оваа бесплатна правна помош, согласно законот, е давање на правен совет, правна информација и пополнување на барање за бесплатен адвокат. Здруженијата се во секојдневен контакт со странките кои што бараат бесплатен совет во различни правни области. Особено, значи, бесплатна правна помош се бара од страна на жртвите на семејно насилство, па така во изминатите 12 месеци од вкупно 1000 граѓани кои што побарале бесплатна правна помош, 40 биле жртви на семејно насилство, лица кои што побарале или адвокат за развод на бракот, или адвокат за определување на издршка од нивниот поранешен партнер. Денешниот настан беше планиран како брифинг за дружење со новинарите, неформално дружење на кое што ние како тим на проектот ќе им дадеме насоки на новинарите, што е тоа што го работиме, што е бесплатна правна помош, на кој начин може да се добие бесплатна правна помош и кој сѐ бара бесплатна правна помош. Најчесто се работи за граѓани кои што се сиромашни, оставени на маргините, меѓутоа се соочуваат со потреба од адвокат, односно имаат правни потреби, правни проблеми. Денешниот настан беше успешен, имавме присутни новинари кои што се надевам дека понатаму ова ќе го искористат како основа за развивање на истражувачки истории.